Некој ден помина откако објавив ексклузивна вест од висок функционер во обвинителството, кој ми кажа дека Љубомир Коцевски, државниот јавен обвинител, го има тефтерот во кој газда Деко, газда на дискотека Пулс, си запишувал колку пари на кој функционер му дал, за да може 15 години на диво да работи. Прв на список е пратеникот Миле Левков од Кочани. И затоа договорија во собрание гласање: ајде ние ќе гласаме да биде сменет, а вие СДСМ гласајте против да нема двотретинско мнозинство, за да може да си седи у кабинет. И сега тој си седи у кабинет. Во исто време се суспендирани висшиот јавен обвинител Мустафа Хајрулаху и Јово Цветанов.